Земеделските производители во Обштина Виница успешно го реализираа планот за пролетната сеидба, што годинава е исполнет со над 92%. Засејани се житни, индустријски и фуражни култури на вкупна површина од 656 хектари. Од житните, најзастапени се пченката, оризот и јачминот, каде нема намалување на површините. Од информацијата на подрачната единица на Министерството за земјоделство од Виница, може да се види дека еден од главните фактори што позитивно влијаеле врз квалитетот и квантитетот на пролетната сејдба се поволните временски услови. Исто така, овластените добавувачи навреме обезбедиле соодветен семенски материјал и вештачки ѓубрива, а немало ниту проблем со земјоделската механизација кај индивидуалните производители. Информацијата за реализација на пролетната сејдба во општината се разгледуваше и на деветата седница на Обштинскиот совет. Освен намалувањето на засејаните површини со градинарски култури, планот за сејдба пролетва целосно исполнет и кај фуражните култури во Обштина Виница. Таму луцерката е најзастапена на 14 хектари, а останатото земјоделско земјиште е засејано со добиточен грашок и граор. Локалната самоуправа на Зрновци продолжува со активностите за изградба на сообраќајната инфраструктура во населените места во Обштината. По комплетирањето на проектната документација и извршените предмер пресметки во текот на наредните денови, се очекува да биде објавена тендерската постапка за избор на најповолен изведувач за асфалтирање и реконструкција на неколку улици. Меѓу нив, две нови улици во селото Муродвиз во должина од 170 метри, потоа реконструкција на крак од улицата Илинденска над основното училиште Синиша Стоилов со должина од 250 метри, реконструкција на крак од истата улица од главната улица кон кеот на реката Зрновка во должина од 220 метри, како и проширување на 3 метри. Исто така ќе се реконструира и крак на улицата Авној во должина од над 300 метри со преасфалтирање на крстосницата во местноста Боеми од 250 квадрати. Нова должина ќе следи и предходна целосна промена на секундарната водоводна мрежа. Во рамки на овие активности ќе се реконструира и преасфалтира крак од улицата Генерал Апостолски во централното јадро на Зрновци, од площадот Свети Димитрија до основното училиште Синиша Стоилов во должина од 120 метри и просечна широчина од 5 метри. За изградба и реконструкција на овие улици, Обштина Зрновци ќе издвои близу 3 милиони денари од собствениот буџет. Целосната реализација се планира до крајот на месец јули. Освен овие улици, преку Министерството за транспорт и врски се поднесени проекти за кои се обезбедени пари од Светска банка во висина од 450 000 евра за изградба и асфалтирање на улицата Филе Арсов и Никола Карев, локалниот патен правец Штипски пат, улица кај гробиштата во село Мородвис, како и делница од локалниот пат Друмо Оризови гумна Видовиште. Подготвителните активности се во целост завршени и се очекува по подпишувањето на договорот да почне нивната изградба. Обштинската организација на СДСМ од Кочани одржа пресконференција на која председателот на партискиот огранок Гоце Серафимов истакна дека локалната власт во Кочани во изминатиот период не реализирала ниту еден проект. При тоа позицијата ја искористила само за вработување лица кои се блиски до ВМРО-ДПМН. Работата на членовите на управниот и надзорниот одбор на ЈП за јавно осветлување Светлина КО 2020 ќе биде волонтерска. Без непотребни и дополнителни трошоци на парите на граѓаните општината. Ова беше по инициатива на советниците од редовите на ОССМ и коалиционите партнери од Советот на Општина Кочани. СДСМ имала и ќе има слух за граѓанската јавност, за подобрување на квалитетот на животот и зачувување од излишни трошоци на парите на своите сограѓани. Но за жал не и опозицијата. Обштината нема средства за ништо друго, освен за вработување на своите партиски војници. Две недели, новоназначен директор на детската градинка,
а веќе вработени лица од фамилии на нивното раководство. Вработени во матична библиотека Искра, вработување во КЈП Водовод и унапредување на нивните партиски војници. Истото тоа раководство кое беше најгласно против таквите вработувања сега си го покажа лицето и причината за борба за власт. А пари во бучетот на општината нема. Освен за партизирање на општина Кочан, во последните 7 месеци ДПНЕ не сработи ништо. Дури и проектите кои започнаа во преходното раководење на СДСМ не се завршени. Критики, манипулации, стари за нив довно познати обиди за собствен бенефит и вработување. Граѓаните на Кочани заслужуваат да ја знаат вистината и каде се трошат нивните пари. Во Организација на Општина Кочани и Библиотеката Искра се одржа првата официјална промоција на најновата книга Седумте од алпинистката, амбасадорка на родовата еднаквост во спортот, екологистка и ликовна уметница Илина Арсова. На представувањето на делото присуствуваа голем број љубители на пленарењето, извидници, екологисти и влюбеници во пишаниот збор. При тоа беше истакнато дека оваа книга содржи патописи за љубовта, планините и за уметноста и представува документ за патешествијата и подвизите на Арсова, кои оставаат неизбришлива трага во историјата на македонскиот спорт. Седумте раскажува за многу социопсихолошки моменти кои го челичат човек. Ке илустрирам. Кога си успешен, а со самото тоа си различен, луѓето те чувствуваат како закана, те отфрлаат од заедницата и мислат дека со тоа те казниле. Всушност, ти направиле услуга, зашто благодарение на тоа си успеал да се поврзеш со светот и да соработуваш со најдобрите. Арсова го обработува во неколку наврати тој момент на отфрлање на поединецот, што создава несигурност и го прави отфрлениот плен. Ке издвојам уште една аксиома од книгата. Кај нас, сите се најдобри и знаат баш се. Па те доведуваат до тоа во еден момент да си ги преиспиташ собствените способности и тоа на секое поле. И тоа преиспитување создава силни луѓе кои создаваат само посилни, ослободувајки се од ограничените гледишта на општеството. Како дел на екипата на планинарски спасители на Црвениот крст на град Скопје, кој скачува Мон Блан 4807 метри и одовде всушност ја започнува кариерата на високогорско планинарско, постигнувајќи исклучително големи резултати. Следува 2013 година, по повеќе месечна подготовка, Илина Арсова станува првата жена македонка која што се искачува на Монт Еверест, 8848 метри. Арсова се заблагодари за искажаните позитивни критики за нејзината книга, при што најави дека со своите подвизи ќе продолжи во иднина. Секој ден направете нешто што ќе ве уплаши. Малку, истравате како мускул и него го подхрануваме. Колку повеќе се изложуваме, толку повеќе сме отпорни. А тоа адреналинчето па, за возврат, си го прави своето. Но, наградата, таа што следува отпосле, чувството на исполнетост, чувството на самореализираност, дека ние сме успеале во нешто, без разлика дали, нели за тоа ќе следува било каква награда, нема ни потреба да следува било каква награда, освен таа награда е нашето најголемо богатство. Ова е моето најголемо богатство. Значи, вашата поддршка, и вашето господримство денеска. За сите овие совети, чисто начинот на кој што јас сум ги дошла до тие заклучоци, најчесто преку планината, топло ги препорачувам секој. На секој да ги проба, не дека на вистина сега сите мора да одиме на Хималајите и да се искачуваме, но ете, направите нешто мало, минимално, надвор од вашата комфорт зона. Во рамки на промоцијата, представници на кочанските планирски друштва Москито и Осогово, како и од извидничкиот одред Ластовица, разменија искуства со Арсова за можностите и предизвиците во планинарењето. Ученици од кочанските основни училишта, мотивирани од нејзините врвни постигнувања, твореа на ликовна работилница под наслов «Инспиративната природа. Поттик на еден влюбеник во планинските височини». Настанот се реализираше со средства од локалниот акциски план за еднакви можности на жените и мажите на општина Кочани. Во издание на Општинската библиотека Искра од Кочани беше промовирана книгата «Ти можеш» од авторката Ленче Стојанова.
инспирирана од прекумерната тежина кај младите, Стојанова создала прирачник за слабење на поинаков начин, водич за постигнување на посакуваната телесна тежина низ длабок процес на психофизичка рамнотежа. Делото го промовираше доктор Верица Јакимова, специјалистка по интерна медицина, која истакна дека авторката при пишувањето на книгата се водела од мотото дека човекот е она што самиот од себе ќе направи. Прирачникот ни дава предлози како да се излекуваме од болеста што се нарекува лош животен стил и како без изгладнување, вежбање до безвест и обсесивно бројање на калориите да ја постигнеме саканата телесна тежина. Правилната исхрана и телесната тежина се многу важни за здравјето на секоја индивидуа. Од медицинска гледна точка, прекомерната телесна тежина е еден од ризик факторите за кардиоваскуларни заболувања и шекерна болест. Затоа, навистина вреди да го имате, да го прочитате прирачникот на Ленче ти можеш и нека ве подсетува дека може да успеете во намалувањето на телесната тежина. За биографијата на Стојанова, која е дипломиран биолог на Природно-математичкиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје, а повеќе години живее и работи во Нов Зеланд, зборуваше Билјана Стојанова, член на нејзиното пошироко семејство. Човек со големо срце, голем другар и пријател, Ленче Стојанова има работено, значи, во повеќе области, повеќе професии. Мислам дека е значено и битно да споменеме дека таа беше меѓу првите која што почна да се занимава или ја внесе здравата исхрана во градот Кочани. Мислам дека повеќето од вас сте запознаени дека Ленче Стојанова беше првата која што отвори продавница, нели, за здрава исхрана. Меѓутоа, една од незините најдраги професии беше професијата како наставник, како професор, и мислам дека е малку штета што незините ученици денес не се тука со нас за да го потврдат тоа и да го кажат. Тоа е незината најголема желба. Незината најголема желба е да биде во добра врска со учениците, секогаш да се даде максимум знаење, умење, значи со голема љубов го работеше сето тоа. На промоцијата беа прочитани и извадоци од прирачникот «Ти можеш». Книгата е отпечатена со финансиска поддршка од Општина Кочани.